почитувани граѓани, институциите на системот мора да ја почитуваат волјата на граѓаните. Тоа подразбира и Уставниот суд. Тоа подразбира и кадрите кои раководат со партизираните институции од страна на власта на Никола Груевски. Според информациите со кои што располагам, вчера и денеска вршени се огромни притисоци врз вработени во јавниот сектор, особено во општините, школите и јавните предпријатија, како и вработените во државните предпријатија. Притисоците се вршени лично од страна на директорите и градоначелниците на ВМРО-ДПМН. На вработените им е наложено со директиви од нивните партиски шефови и со закани дека ќе останат без работа, да отидат на контрапротестот пред Уставниот суд. Тоа се случува во Битола, Прилеп, Штип, Крушево, Крива Паланка, Охрид и други општини, откаде од утрото се трнати автобуси организирани од власта на ВМРО-ДПМН. За партиски цели, вчера беше злоупотребена и општинската администрација на општините Кисела Вода и Карпуш. Очигледно е дека покрај списоците за сигурни гласачи кои ВМРО-ДПМН ги барат вработените, вработените исто така се вадат од нивните работни места во работно време и спротивно на нивната волја. Во сите институции за кои имам информации за вакви злоупотреби на администрацијата, ќе испратам управна и трудова инспекција. Казните за директорите, раководителите, градоначелниците, за сите оние кои го правеле тоа, се мощно сериозни и им препорачувам да не ги занемаруваат. Масовниот протест синоќа, на кој што слободно по собствена волја присуствува над 12.000 граѓани, е гласна и силна порака и до власта на Никола Груевски и до партиските инсталации во Уставниот суд. Се враќа Демократска Македонија, промените почна и назад нема. Сите кои соработувале или соработуваат со режимот и против законски, против уставно, нанели нанесуваат штета на правата и интересите на граѓаните, ќе одговараат.